Верувам дека Елена и како добро ве инспирираше да почнете со физичка активност уште веднаш и одма, уште е денеска и да не го одложувате она нели кое што сите го знаеме и сме знаеле да го практикуваме дека од понеделник ќе почнам со некаква физичка активност. Ова е недела за поддршка на жените во спортот, па така што жени бидете активни што е можно повеќе кога станува збор за спортот. Остануваме на тема и понатаму здрави навики покрај спортот, ништо не би правила без здравата исхрана и балансираната исхрана, но и редовното исхранување. Токму во продолжение ќе разговараме со Емилија Спасовска-Мојсовски, која што е магистар по нутриционизам, жената која што се грижи за голем број луѓе да бидат здрави во земјава, жената која што има помогнато на многу луѓе да се излечат нели од некоја болест благодарение на балансираната и здрава исхрана, жената која што има помогнато на многу луѓе да ги намалат вишокот килограми, жената која што ми помогна и мене, да кажеме вака јавно. Еми ти благодарам многу пред се нели за тоа што нели бев дел нели од твојата исхрана, односно од она што ти знаеш како магистер и како професионалец да го направиш балансот на исхраната на секој човек поединечно. Добро утро. Што да кажам за оваа најава? Благодарам за преубавата најава. Добро утро на гледачите на Добро утро, секое утро. Еве јас како гостин денеска на темата што се договаравме да разговараме, ќе ги дадам потребните информации за сите оние кои што се заинтересирани како да почнат кај нутриционист, што е потребно во пролет, лето, есен, зима, во текот на целата година да конзумираме, како да се храниме, бидејќи нутриционизмот не е само еден збор кој што упфаќа режим на исхрана за намалување килограми, повеќе сеопфатно е, повеќе гранки и мултидисциплинарна наука, каде што упфаќа многу повеќе од она што е намалување на килограмите. Како дел од мојата исхрана, кој што беше член во мојот Нутрием клуб, можам да те пофалам бидејќи секако излегувањето од комфорната зона, одлуката да се дојде кај нутриционист и да ги почитува препораките, не е воопшто лесна, бидејќи тука има моменти кога отстапуваме, моменти кога се откажуваат луѓето, но треба да го задржиме на крајот од моментите кога доаѓаат нели празници, па сите сакаме нели да се почестиме нешто, доаѓаат некакви прослави или пак родендени, па сакаме да каснеме нели нешто што не е дозволено и што не е нели склоп во она што ти го даваш како режим на исхрана или режим на правилно исхранување. Така многу убаво кажа, значи режим на исхрана кога се оди кај нутриционист се препорачува да имаме оброци 3 во текот на денот и ужинки. Јас така препорачувам секако физичката активност, да се намали стресот, да се амортизира. Многу е важно да се внесе од храна протеини, јаглехидрати, масти, витамини и минерали и да го рехидрираме, односно да внесеме вода во текот на денот. Тоа се оние баланси кои што нас ни даваат еден здрав живот и како понатака ние треба да се исхрануваме. Бидејќи кога имаме распоред правилен на оброците, како што е доручекот, ручекот и вечерата, кога знаеме кога ќе го стартуваме и почнеме денот и како ќе го завршиме, тогаш немаме никаков проблем во поглед на исхраната. Има отстапување, 80%, јас тоа велам на моите клиенти, да бидете 80% дисциплинирани, 20% ете тие прекршоци кои што отстапување се прават за време на слава, на именден, на роден ден, верувам дека нема да има загрозување во поглед на здравствената состојба и во поглед на намалувањето на килограми. Она што сакам да го потенцирам и да го поентирам на разговоров е сите оние кои што се заинтересирани да дојдат на режим на исхрана и да посетат нутриционист, потребно е да имаат да излезат од комфорната зона, да знаат дека кај нутриционист кога се оди се препорачува храна која што е во рамките на здрава и избалансирана исхрана, каде што изобилува со протеини, витамини, минерали, храна која што е од сезонски карактер, кој што располага со растителни влакна, витамини и минерали. Еве го периодот на пролета, летото и есента. Што е важно и што е клучно? Клучно е ние да имаме
храна која што ќе го одржува имунитетот во текот на целата година, независно дали е зимски, есенски период или пролет или лето. Значи ние треба да го одржиме балансот на имунитетот. Значи во поглед на подигнување на имунитетот и одржување и внесување на храна која што ќе се бори против слободните радикали, односно ќе внесуваме храна која што има антиоксиданси. Она што е во лето и во летниот период, значи и од сезонски карактер, како што се лубеницата, дињата, мангото, праската, кајсијата, се она што изобилува со портокалова црвена боја, е од сезонски карактер, значи во овој период од годината е важно ние да го внесеме, бидејќи имаме бета-каротени, ликопени, а тоа се антиоксиданси и за подигнување на имунитетот, па и за одржување на на организмот и го спремаме организмот за летниот период. Значи, не дозволуваме кожата да се изгуби тургорот на клетките, значи заштита на епидермисот пред да излеземе на сончевото зрачење, и тука секако тоа треба да биде разумно, бидејќи горењето на кожата, изложувањето на сончевите зраци, тоа како може да биде штетно. Покрај тоа што кога конзумираме храна пред да отидеме на одмор, многу е важно и да го одржуваме организмот и тургорот на клетките, значи да го рехидрираме, да внесуваме храна која што е потечна, вода да внесуваме, сокови, оние кои што се природно цедени. Да, спомена нели дека како да го подготвиме нели организмот за летото кое што ни доаѓа, многу често, особено девојките, прават грешка, се стават на некоја екстремна диета за да бидат нели што е можно послаби на плажа. Ова никако нели не смее да се прави, но што треба да конзумираме еве кога тргнуваме на подолг пат, за време на патот, за да не дојдеме нели до дехидрација на организмот, некако нели сите кога патуваме гледаме што е помалку течности нели да внесуваме во организмот за да не застануваме нели па за да одиме во тоалет поради такви нели причини, што и како и колку треба да конзумираме за да не бидеме дехидрирани за те време на патот. Значи, во зависност од патувањето и начинот на патување, кога имаме подолг период на патување со возило, тогаш секако дека треба да спремаме храна која што првенствено нема да се расипе во возилото или нема да биде така соодветно нели спакувана или ќе биде изложена на топлина, каде што може да биде и лесно расиплива. Она што јас го препорачувам во оној период на подолго патување, па и почесто застанување, нели секако да не бидеме во една позиција подолг временски период, да се направи една овошна салата која што ќе има антиоксиданси, кој што ќе има витамини и растителни влакна и меѓутоа и ќе го рехидрира нашиот организам. Тоа е и сезонското овошје, каде што може да се додадат и јаткасти плодови, бадеми и лишници, односно може да се грицка, оние здрави грицки кои што се кои што се препорачливи од наша страна. Значи дали се тоа бадеми, лешници и интегрални грисини. Значи сендвич или тост подготвен од намаз од авокадо може претходно подготвен, или намаз од хумус каде што ќе има домат, пиперка како сендвич, маслинки, така да. Може да се подготват и супи каде што можеме и лесно да ги ставиме во шишенце кои што може да го издржат нели оној транспорт да не се истори, меѓутоа начинот на подготовката е само во пакувањето. Така да ние кога подолго патуваме, освен во чинија каде што може да во домашни услови тоа јадење го јадеме во чинија, може да биде во друг сад кој што на патот и тоа како ќе ни искористи да го внесеме, односно ќе не рехидрира или ќе ни ги дадеме, например, подготвена домашна супа, ќе ни го врати организмот, односно ќе ни го рехидрира од самиот состав на оние супи кои што сме ги подготвиле
минерали ќе ни даде, например, калиум, калциум и така натака во самите супи. Она што друго сакам да потенцираме водата. Секако ни е битна, дали имаме ние физичка активност, дали патуваме, дали сме дома. Јас многу често кажувам дека водата е клучна. После оброкот и после ручекот, значи се прави пауза од 1,5 час, не се конзумира вода, меѓутоа потоа и тоа како ни е потребно во помала количина, значи помалку да пиеме вода, да не дозволиме самиот организам да дехидрира, бидејќи кога веќе сме жедни, навистина тука настанува организмот покажува дека сме дехидрирани. Тоа може да го видиме и по самата тонусот на кожата, на лицето. И тука ништо не правиме доколку ова го имаме како јасна препорака дека кога се патува не треба да се пие, треба да се пие вода, а не да не пиеме вода, бидејќи треба почесто да одиме во тоалет е апсолутно погрешно, бидејќи ние сме дехидрирале и ништо не сме направиле. Значи тука почнуваат главоболките, поспаност, замор и така натака. А замислете на тој долг пат ние да возиме, нели? Секако треба да сме будни, сконцентрирани, па многу лесно може да најдеме и храна и да направиме храна која што ќе искористиме и на подолг пат. Па и на време на патувањето може да најдеме убав ресторан, да седнеме, да јадеме храна која што е дали морски плодови, риба или месо со салата, каде што ќе ги задоволиме потребите во текот на денот и препорачаната храна која што ние како нутриционисти, па и самите луѓе веќе знаат што треба и како треба да конзумираат. Да, и ми верувам дека и тоа како се добродојдени нели овие совети кои што ги споделуваш со гледачите, затоа што нели буквално овој период сега пролета и почетокот на летото се и па и летото цело нели се време кога сите патуваме повеќе нели тука се нели годишните одмори, така што верувам дека ќе ги послушаат гледачите овие совети и ќе ги применат. Што е со долгорочната исхрана? Треба ли да ја менуваме во однос со годишните времења или пак треба да се држиме кон еден стриктен и конкретен режим на исхрана? Вака, јас би рекла дека конструкцијата, основата, ние како нутриционисти, кога правиме некаков баланс на исхраната, имаме една конструкција, значи доручек, ручек, вечера, ужинки. Водата во целогодишно време, значи во сите годишни времења во текот на целата година нели е препорачлива. Јас многу често верувам дека и тие практикуваше таа вода што јас ја препорачувам на моите клиенти, тоа е во 2,5 литри вода се додава 2 см изрендан ѓумбир, ким, анасон, 1 портокал или лимон. Одстојува од вечер така, може да биде во 2,5 литри вода друг состав на јаболко, на цимет и многу други состојки кои што тековно во годината ни доаѓаат на пазарите и можеме да ги искористиме. Значи, таа вода е многу корисна во поглед на исфрлање на вишокот вода и течности од организмот, а воедно правиме и алкализација и детоксикација на нашиот организам. И е многу вкусна водата, мора да кажам. И го сузбива чувството на глад, бидејќи циметот знае да направи една рамнотежа помеѓу она функционален глад и физиолошки глад, каде што има емотивен глад на некој начин, каде што ние често кога сме нерасположени, кога сме изморени, кога во предходно не сме имале можност да ги практикуваме оброците доручек, ручек, вечера и кога ќе дојдеме од работа, кога ќе отвориме фрижидерот и јадеме се што треба и што не треба. Особено. Тоа е многу лошо кога е во на долг рок. Значи тука ништо не правиме во поглед на здравието. Затоа имаме луѓе кои што се жалат на поспаност, на замор, да не кажам, значи анемијата, нарушување на целокупното здравје и ритмот на сонот, па и ритмот на живот. Така да кога се препорачува храната во текот на сезоната, доручекот, значи практикувам да биде обилен, бидејќи во текот на денот нас ни треба да го стартуваме, ни треба енергија. Бидејќи ние до крајот на денот во 18 во 19 часот не сме толку функционални и продуктивни како во првиот дел од денот, бидејќи нормално самиот организам си треба малку да биде исталожен, односно да се вратиме ние дома и да одмориме. Затоа практикувам доручекот да е
поконкретен, значи да не е со овошје, со овошна салата. Да, може да има и такви оброци, меѓутоа да внесеме храна која што е храна за мозокот, за енергија и да не држи сити до времето на ручек. Иако ручекот може да биде пролонгиран, например, наместо во 3 саат, 3,5, кога не се враќа секој дома во тој временски интервал, може да биде и во 17:30 часот ручекот, ама ние знаеме во текот на денот дека сме имале еден оброк и кога ќе го пролонгираме тој ручек, ништо не сме направиле ние погрешно, бидејќи сме имале претходно оброк кој што не држал до тој временски период сити и со енергија. Така да, овошјето го давам за ужинка, тоа е сезонско овошје, како и сезонски зеленчук, па практикувам да биде тоа овошна растителна, односно салата која што има и фолна киселина во неа, има калциум, има селен, има храна која што правиме комбинации, каде што има и витамин С, има и железо, бидејќи не сите само сакаат да имаат здрав начин на живот како превентива, нели како профилакса. Има луѓе кои што имаат проблем со анемија, проблем со тироидна жлезда. Значи, клучно е да се направи еден режим на исхрана кој што сезонски ќе го земеме ние во тој оброк и каде што ќе го решиме таа состојба или тој проблем кој што се соочува индивидуата. Така да спанаќот, марулата, руколата, зеленолиснатиот зеленчук, каде што има фолна киселина, каде што има антиоксиданси, каде што можеме ние да внесеме во главниот оброк една салата која што ги има сите бои на семафорот, како што кажувам, црвена, жолта, зелена боја, ние правиме еден полн, комплетен оброк кој што ги задоволува потребите на секоја единка. Така да ќе споменам дека доручекот е многу важен, секако и ручекот. Меѓутоа некогаш и вечерата моите клиенти многу често ја избегнуваат, ја елиминираат бидејќи нема потреба. Ние сме го направиле балансот, сме внеле во самиот старт на денот што е потребно. Вечерата може да биде полесна, дали е тоа супа или салата или кисело млеко со семки од тиква, сончоглед, може и не мора. И на крајот од денот е многу важно да кога ќе треба да легнеме, самиот стомак да си работи како што треба, односно да не го измачуваме со храна која што половина час пред спиењето сме внеле храна која што во текот на ноќта можеби ќе не буди. Некогаш и сонот ни е потребен пред оброкот. Да. И ми навистина имаме уште многу теми за кои што ќе зборуваме. Се надевам дека наскоро може да дојдеме и во твојата канцеларија во Нутрием да те посетиме па да ни споделиш уште многу твои искуства, но и совети пред се за гледачите кои што си како добре дојдени нели во секое време. Ние можеме уште многу долго да зборуваме на оваа тема, но сепак нели времето ни е толку. Ти благодарам за одвоеното време и за гостувањето. Сепак благодарам за поканата. Секако вратата во Нутрием е отворена. Кога сакате може за секоја тема ќе се договориме што следно ќе снимаме. Да, ти благодарам и ми уште еднаш. Се надевам дека и тоа како ви беа од корист нели сите овие совети кои што ни ги кажа ова утро магистар по нутриционизам Емилија Спасовска-Мојсовски.